Nada, ainda, né? A sua suspensão é todo o chassi. Само таа старински ти знаеш. Знаеш кај што е бил кенчек што наши часи. Тоа се да уло, знаеш? Уло, ја. Сопе сам господ на крај по класни скринте. Ама што видо екстра акција. Да, па тоа, што бота крен, што ще видо. Стрпле, да.